Луна паркот, нов, за кој што ќе биде распишана постапката до петок, оваа недела, чини некаде блиску над 10 милиони евра. Што значи дека за еден мандат градоначалнички, два. По два Луна парка губеле граѓаните поради вакви работи. Кога се распише постапката до петок, која генерација на деца ќе ужива во растење со Луна парк? Едно 12, 13 години или толку генерации на деца не видоа забавен парк во Скопје. Се слагам, и ние сме генерално дел од генерациите кои што, јас не сум престарен, 38 години имам, кои што израснавме без можност да имаме нормален Луна парк. Она што ќе се прави таму, се надевам во најбрзо можно време, од наредната година би се отпочнало со реализација, би било нешто кое што ќе биде не само гордост на Скопје, ќе биде гордост на Македонија, но и на цел регион, затоа што такво нешто нема во регионот. Не само во Македонија што нема, не само во Скопје, туку и во целиот регион. И тоа ќе биде практично уживање и за нашите генерации кои што немале можност во минатото, кои што ќе имаме можност заедно со деца свои, со внуци свои да отидеме таму и да уживаме во таа забава. Рокот во кој што планираме да биде завршен е јуни 2027 година.